За модернизација на армијата на Република Македонија, владата и Министерството за одбрана одвоија 317 милиони евра. Проектот веќе е започнат и за 10 години колку што е предвидено да трае, ќе се набави нова современа опрема и ќе се ремонтираат хеликоптерите. На овој начин армијата ќе биде посилна, а тоа ќе биде поголем гарант за зачувување на територијалниот интегритет и суверенитетот на земјава, истакна денес во Штип министерот за одбрана Зоран Јолевски. Во овој период имавме пополнена единица на армијата Република Македонија, примивме последните две години 470 професионални војници, во тек е курс за обука на војници кои што порано и подофицери завршиле факултет и тие ќе станат следните офицери во армијата, а исто така и на Војната академија образуваме наши кадри. Сакам да истакнам дека денеска бев пред доаѓањето дека на аеродромот во Скопје, каде што пристигна првите два ремонтирани хеликоптери во текот на викендот. Во овој момент нема закана по безбедносната состојба во Македонија, истата е на високо ниво, оцени министерот за одбрана Јолевски. Безбедносната состојба во Република Македонија е на високо ниво, е стабилна. Ние како армија и другите институции следиме внимателно безбедносната состојба и сме подготвени соодветно да реагираме. Посетата на Штипската касарна Јане Сандански, министерот Јолевски ја искористи да се запознае со работата и условите на припадниците на армијата, како и пешадиското вооружување и комуникацијските средства на вториот механизиран пешадиски батальон, како дел од програмата на Министерството за одбрана за посета на гарнизоните во земјава.